Slobodno, produžujem si go razgovor, imate da si spodili nekako damljeni. Imam namuavati, da. Da, Sikoš, veli me, epitetu ti go dodelijev me kako prvata dama na Автомото сојузот на Македонија, американците сигурно би рекат, the first lady! Росана Јанков, убав одмор, знам дека си имавте за, во текот на летните годишни мори, меѓутоа симултано знам дека работите додека сте летен годишен мор, бидејќи од користе секогаш за гледачите на утринска антилма и остатокот на минутите. Знам дека бете и изминатите три месеци како екипа, чисто да им се понуди се што што е набитно да се знае кога доаѓа ново нешто од Автомото се затоа на Македонија. Бидејќи промоцијата официјална е на 6-ти во среда. На 6-ти и фаќаме токму 2 дена пред да се случи самата пресконференција. Ке ги дознаеме ова утро од Росана. Добре ни дојде. Добре ни дојде. Добре ве најдов. Драго ми е што сум во новиот почеток на новата емисија ваша утринска во ова. Убава дама да отвори во студио. Така, драго ми е. Убаво ви е студиото, сте подновиле, се сосвежиле. Малку се подновивме. Малку се подновивме. Ќе ги поздравиме фејдом во случајот. Така, драго ми е што повторно и ова втора декада, ако можам да кажам, од оваа година ќе започнеме со она што ние го работевме. Летото, знаете дека зимскиот и летниот период се пиковите кога масаме има највеќе работа. Летото убаво го сработевме, убаво се одморивме, ги наполнивме батериите, вака свежи и разубавени. Разубавени, тоа плана. Да дојдеме да кажеме што меѓународно ќе направиме. Многу ми е драго што ова утро има можност да официјално, значи ексклузивно кај вас ја кажам, слушност и нашата нова што АМСМ во соработка како единствена членка на Меѓународната автомобилистичка федерација ФИА, каде што аплициравме во гранд програма, значи станува збор за оние средни грандови во таа ФИА фондација, и успеавме да го добиеме, каде што беа пријавени многу бројни автомототуринг клубови од целиот свет и АМСМ успеа да добие финансирање на проектот Мој пат, кој во среда официјално јавност и граѓаните ќе бидат запознаени на пресконференцијата која ќе се случи во Александар Палас во 11 часот. Голема чест на АМСМ и задоволство е што покрај тоа што ние како меѓународна призната организација од Македонија имаме поддршка и од домашните релевантни и надлежни институции кои ни помагаат во реализирање на овој тип на проекти, бидејќи проектите меѓународни доколку немаат логистика внатрешна локално од државата, не би функционирале добро. Така и не би го имале таа тежина и не би можеле да се имплементираат кај нас во Македонија. Јас би упатила голема благодарност до Министерството за внатрешни работи, до Министерството за транспорт и врски, јавното предпријатие за државни патишта, градот Скопје и ЗЕЛС, кои се наши партнери, рамо до рамо чекорат со нас во овој проект и практично успеваме да и ќе најдеме начин како да ова го имплементираме, значи не само така како што сме го напишели, составили и направиле, него и граѓаните ќе го почувствуваат бенефитот, а целта на овој проект е да имаме побезбедна инфраструктура. Да, може малку подетално да објасниме, Росана, зашто станува збор, за кого се ќе биде наменет овој проект, односно кој ќе ги почувствува најголемите придобивки, да, всушност. Граѓаните, сите учесници во сообраќајот, независно дали се моторциклисти, пешаци, дали се возачи и така натаму. Значи сите ние оние кои сме учесници во сообраќајот, ќе имаме можност да ја спуштиме бесплатната мобилна апликација која се вели Мој пат на Apple Store и Google Play. Таа ќе биде достапна од среда. Или на веднаш по пресконференцијата, претпоставувам. Да, таа е готова. Спремни ги тоа ќе се паблишува. Светлината на денот. Да, на www.mojpat.mk ќе има и веб платформа каде што ќе може да се покаже, односно граѓаните каде што ќе можат да детектираат проблем. Што всушност представува оваа апликација? Ние живееме во глобална ера каде што сме зависни од мобилните телефони и секогаш своето незадоволство досега граѓаните преку социјалните медиуми или други механизми и канали на незадоволството каде што кажува што е она што се случува на патиштата, дали како недостатоци по магистралата, така. Оваа апликација се однесува и на магистралните, и на регионалните, но и на локалните патишта, па затоа е вклучен градот Скопје, затоа е вклучен ЗЕЛС како дели капа на сите општини на територија на Република Македонија. И поддршката меѓу другото од институциите кои што ги споменавте. И целта е да имаме подобра инфраструктура. Знаете дека постојат многу атрибути кои допринесуваат за побезбедни патишта. Значи нашата цел со оваа мобилна апликација е да граѓаните кога ќе патуваат и доколку најдат на пример каде што има знак, а знакот го покрило некоја дрва. Може да пријават да недостаток. Да го детектираат веднаш проблемот. Да. Значи со самото вклучување на апликацијата, значи може да се логираат дали преку Facebook, дали да влезат нивни лични податоци, може со фотографија во радиус од 3 км, значи преку GPS навигација,
се лоцира проблемот и тие можат да пријават проблем. Ние вама само добиваме пријавен проблем. Го со добра методологија се класифицираме каде, значи каде треба на која надлежна институција да се исправи проблемот. Ние правиме извештај, квартално ги доставуваме до надлежните институции и тогаш го менуваме статусот од пријавен проблем дека проблемот е лоциран до надлежната институција. Кога надлежната институција ќе го реши проблемот, го менуваме статусот дека проблемот е надлежен, е решен. Така граѓаните ќе добијат впечаток дека институциите си ја работат својата работа и дека некој го слуша нивниот глас. Тоа ќе ви честитам, бидејќи во овој случај правите една релација и со македонскиот народ и туристи кои што се по патиштата, да бидат вклучени заедно да, ете, со вас како институција и другите да ги санирате проблемите. Нашата цел е токму тоа, луѓето кои секојдневно патуваат, значи институциите си ги имаат информациите и совесно и одговорно си ја извршуваат својата работа. Ние се трудиме да сме професионални во нашиот дел. Меѓутоа, клиентите и искуството кое нас ни го покажа во изминативе години е луѓето кои се на терен низ патиштата може први да дознаат информацијата. Доколку има, например, ако врне дош, има одро на карп. Ние таа информација може би ќе ја дознаеме во 15 или 20 на минути од кога ќе падне карпата. Тој што ќе се најде во моментот кога таа ќе падне и кога преку оваа мобилна апликација ќе го пријави проблемот, значи ние информацијата ја имаме веднаш во истиот момент. Значи затоа нашата тенденција е нашите граѓани да користат оваа апликација која е систематизирана, која е професионална и професионален тим ја работи и ќе работи и ќе одржува истата. Тука се институциите кои сакаат да ги примат информациите што е она што недостасува, бидејќи тенденцијата на сите нас во ова општество е да имаме поголема безбедност во сообраќајот, помалку жртви и се надевам дека на овој начин ќе успееме да допринесеме за поголема безбедност во сообраќајот со оглед на тоа дека декадата на акцијата на Обединетите нации трае до 2020 година и ова се нели посовремените методи и техники кои ќе ги користиме за поголема безбедност. Нас изминатиот период, значи летово ја правевме мобилната апликација, правевме веб платформата, верувајте ни, беше исклучително драго што успеевме на еден многу модерен, софистициран начин преку сите оние алатки кои денес ни ги овозможува електронската ера. Апсолутно да добиеме, значи најбрзи информации. Јас ќе бидам многу стрекна кога граѓаните топло ја прифатат и ја користат и употребуваат во неговото во нивното секојдневно живење. Тоа е сакам да те прашам со оглед на вашето богато искуство, спомена дека станува збор за еден малку по-софистициран, односно софистицирана метода или поинаков начин на комуникација со граѓаните и детектирање на проблемите. Но еве сметате ли дека ќе се најде на поголем интерес или фидбек од страна на граѓаните кои што се можеби во по-рурални средини, кои што интернетот не има и така достапен? Што сметате, како тие ќе би се снашле со овој момент? Па јас искрено верувам со оглед на фактот дека кога разговаравме, кога ги имавме брифинг, нели, кога имавме со институциите каде што и со колегите, значи кога се правеш оваа апликација, но и со релевантните институции, значи каде што нели се беа вклучени и сите општини така натаму, значи нашата проценка беше дека поголем дел од населението во Република Македонија има интернет и ги користи паметните телефони. Со оглед на фактот дека друго барам за нешто паметно сега да се користи паметните телефони. Апсолутно, и она што ние го забележавме дека има на Facebook сообраќајани или дзитне сообраќајани од срам, каде што ние гледаме дека луѓето сакаат нивниот глас да биде слушнат. Така е. Меѓутоа, фидбекот во комуникацијата од тоа што тие го кажали, тоа што се направило, не е тоа професионално направено. Ке го кажат, проблемот, но нема решение. Да, тоа е сепак еден социјален виртуелен свет во кој што, да речеме, гневот го изнесуваат македонските граѓани, меѓутоа другото... Тоа е дозволиво и тоа може да го прави секој, тоа не може ние да го спречиме и да го забраниме. Но овој начин и овој метод кој ние го нудиме на граѓаните укажува дека професионалните служби сакаат и си ја работат професионално работата и ова е една одлична можност да се почувствуваат дека нивниот глас и нивното кажување на нештата може да допринесе до промена во позитивна насока. Нашата тенденција е апсолутно само позитивно да делуваме во општеството, затоа што нашата цел, значи на сите нас зборувам, значи АМСМ и сите институции, значи ќе повторам, Министерството за внатрешни работи, Министерството за транспорт и врски, ЗЕОС, градот Скопје, имаат тенденција да има возможност на граѓаните на магистралните, локалните и регионалните патни правци да имаат
подобра инфраструктура. Тенденцијата е да направиме нешто да се подобри од она што е во текот на моменталната состојба. Значи, ние континуирано работиме за нешто подобро, а од друга страна да бидеме во чекор со оние случувања што ги наметнува светскиот тренд. Така, Русана, чисто однаку со само да ја погледнав фотографијата, има пријави проблем и листа на проблеми. Е сега, да речеме јас сум директен учесник во сообраќајот, лоцирам некаков си проблем, го ставам новиот проблем на апликацијата. Дали листата на проблеми можам да ја погледнам, да речеме на така, одреден да дел. Што претходно некој. Да, еве да речеме поаѓаме на пат до Гевгелија и сега знаеме дека некаде да речеме тука по истата магистрала, односно по самиот пат, да видам случајно дали има можеби до Гевгелија некаков си проблем. Дали можам да ја погледнам ако тоа е целта на апликацијата.